Срцето на малиот Кико не издржа, тој ја изгуби битката и почина, иако за него беа собрани парите за лекување во Турција. Младиот Борис не издржа да замине во странство да се лекува од ретката болест од која боледуваше. Неговата здравствена состојба нагло се влоши пред два дена, кога во приватна болница му откажа дишењето, па експресно беше ставен на апарати. Иако по неколку часа се почувствува подобро, сепак не можеше да го поднесе големиот товар. Предходно докторите одбиваа да потпиша трансфер за момчето со медицински авион, бидејќи сметаа дека немало да го издржи патот. Инаку долго време младиот Кристијан Коцев се бореше за живот и се молеше за помош, ама државата не мрдна со прст. Кико имаше ретка болест, а за неговото лекување хуманите граѓани собраа 50.000 евра. Но каде тука се здравствените власти и Фондо за здравствено осигурување? Зошто досега не понудија било каква помош од ресорното министерство како пообичај молк? Од Фондо за здравство рекоа дека немало барање за лекување во странство. Инаку младиот Кико кој ја изгуби битката не е единствениот случај. Дека државата ги заборава пациентите со ретки болести говорат и фактите. Изминатата година почина неколкумина со ретки дијагнози. Благој Чилиевски, кој речиси две години добиваше уверување дека ќе го добие леко за цистична фиброза трикафта, за жал ја изгуби битката со болеста. И Јана Арсовска со редок тип на рак не издржа, чекајќи Фондо за здравство да ја одобри паришни средства за лекување во странство. И Тамара од Велес, девојчето кој имаше искривен рбет, почина чекајќи државата да ја одобри операција во странство.